Првим да посакам за многогодини Василица и много здравје и среќа. Ова година да се пани, дай Боже, пани така братчето моје. И не знам што, порано секоја Василица се славеше како со музика, но сега не се слави и така. Им посакувам на среќниот добитник на паричката да има среќа, беричет, радост во семејството, она се што нашата традиција и вера ни дозволува да му посакаме на нашиот сограѓани. Во исто време им посакувам на сите мои сограѓани да имаат убава, среќна нова година 2024 и да уживаат во благодетите и биричетот на оваа година. Чест ми е што ја добив оваа награда, среќен сум. Им посакувам на сите прилепчани многу среќа, да му донеси и нив среќа многу и да се продолжи оваа традиција што е многу убава. За многу години да ни е Василица и среќна нова година на сите прилепчани и на цела Македонија. Често пати ти паѓа парето? Прв пат. Прв пат, да. Се турните ова, човек. Се турните.